По повод празникот на Кочани Петровден, в недела кочанските планинари, членови на Планинарско-спортското друштво Осогово, го организираат 10-тиот по ред традиционален Петровденски планинарски марш. Според информациите од друштвото, интересот за учество оваа година бил изненадувачки голем, па се очекува да се придружат над 150 планинари и граѓани рекреативци. Освен учесници од Кочани и други планинарски друштва од Македонија, потврдено е и учеството на гости од Србија и Бугарија. Почетокот на маршот е од паркингот кај одморалиштето на Министерството за внатрешни работи во рекреативниот центар Пониква, а искачувањето е до Царев врв, каде е предвидено заедничко дружење, а на крајот завршува на истото место од каде што се тргнува. Најниската точка, односно стартот, е на 1580, а највисоката на 2085 метри надморска височина. Вкупната должина на патеката во еден правец е 16 километри и вообичаено се поминува за 8 часа во двата правци. Таа главно се протега по планинското било над шумската граница, при што се поминува и покрај објектот на Траканската мандра на 1550 метри. Подрачјето низ кое ќе се пешачи е исклучително богато со печурки, шумски плодови и лековити растенија. Маршот кон Царев врв ќе започне в недела во 7 часот од претходно споменатото стартно место, а за сите учесници е обезбеден традиционален планинарски ручек, поради што треба да се понесе и прибор за јадење. Планинарското друштво Осогово има обезбедено превоз до Пониква, а поаѓањето е од градскиот плоштад во Кочани во 6 часот. Заради подобра организација, препорачливо е заинтересираните за маршот да го пријават своето учество. Доколку има заинтересирани за пристигнување в сабота и сместување во некој од постојните сместувачки капацитети, можат да се добијат подетални информации од одговорните во Планинарското спортско друштво Осогово.